1443 македонски студенти во моментов има во Словенија, а државата и бизнис секторот се силно заинтересирани тие да се вратат дома. Нивното отсуство бизнисот го чувствува силно, а економијата го плаќа скапо. Покрај добрата заработувачка која што е предизвик за младите, сигурно дека и квалитетните услови за живот се она што би ги задржало овдека во нашата држава. На денешниот настан со сите коорганизатори на овој настан, а тоа се Словеничката амбасада во Македонија, Друштвото на македонски и словенички стопанственици и Економскиот факултет од Љубљана при универзитетот, заедно со комората ќе дискутираме на оваа тема и ќе ги утврдиме недостатоците, предностите, сето она што е релевантно за да може понатаму да се спроведува како една политика која што е значајна за задржување на младите во земјава. Приватниот сектор е подготвен за прифаќање на студентите и идниот креативен кадар да се врати дома, но домакинот за тоа треба да е добар, изјави Војдан Јорданов од Триглав осигурување. Како приватен сектор подготвени сме да преземеме мерки за зголемување на атрактивноста како работодавачи, се разбира во нашите рамки на можности. И само ќе дадам пример, јас лично студирав во странство и се вратив назад заради повеќе причини, меѓу кои што и одговорноста, односно врската према домот, така да кажеме, и би рекол дека на кратко дома си е дома, меѓутоа за да остане тоа така треба да има и добар домаќин. За министерот за финансии Фатмир Бесими, државата прави доста на овој план, но во прашање се процеси од глобален карактер. Ова е глобален феномен и ние како земја гледаме директно кон тоа. Едно е да создадеме перспектива. Најдобрата перспектива и најдобрата порака што политичарите и влада може да го направи на младите, да им каже дека ние обезбедуваме сигурна иднина во Европска унија. Во истиот контекст е и ставот на министерот за земјоделие Љупчо Николовски, кој напомена дека во делот на земјоделието Министерството за младите нуди повеќе поволности.